Дебрца доби пешачка патека на брегот на Охридското езеро во должина од 120 метри, уредена со камене новата рекреативна патека за дебарчани и туристите. Патеката има паркинг простор, современо осветлување, пристапна рампа и клупи за одмор и рекреација. Една инвестиција направивме едно добро, убаво катче за одмарање за секој оној граѓани што сака да помине во релаксиран одмор тука на ова место. А од друга страна, веќе разговараме и да добие оваа пешачка патека и дополнителни содржини. Со текот на годините да се проширува можноста каде што има простор, дополнително направиме и нови содржини, потоа општината да може и под концесија да го издава ова место. Пешачката патека, која е градена согласно препораките за заштита на животната средина, ќе придонесе за развој на туризмот во општина Дебрца. Се движевме од препораките на животна средина од ДУНЕСКО за заштита на животна средина на езерото и бе употребувани исклучително природни материјали и еве денес не сведоци дека ова пешачка патека ќе остане спомен за сите генерации што доаѓаат после нас и ќе допринесе за развојот на овој дел од езерото, односно од општина Дебрца. Пешачката патека во Дебрца чини 12 милиони денари. Министерството за транспорт и врски изгради пешачка патека и во Дојран, а идната година ќе се градат и во Охрид и во Ресен.